Добар, убав и среќен ден, драги наши гледачи. Со екипата на Вкусот на традицијата ве поздравуваме од комплексот и од ресторанот Златно буре Кучково, во непосредна близина на нашиот град Скопје, во прекрасен традиционален амбиент, свеж воздух, вкусна традиционална кујна и меѓу другото и ние тука. За денешната емисија би сакала да ви подготвам еден посебен рецепт и нека ви е со лесно постот, лесен пост да имате сите, затоа што и знаете дека сега е периодот на постите, но оваа манџа што јас денеска ќе ви ја направам, можете да ја направите во секое време, без разлика дали е пост, дали не е пост, толку е вкусна и толку е здрава. Денеска ќе ви направам постно шкето. Шкетото знаете дека тоа е манџа која што се прави од макдонос. А значи се прави со јагнешко месо. И тоа е оној специјалитет кој што нема некој да не го обожува и се смета како навистина нешто посебно кога има шкето на трпезата. Макдоносот е алфа и омега во македонската традиционална кујна. Во макдоносот ќе најдете многу здрави состојки. Меѓу другото, има витамини, витамин С, има минерали, има железо, калиум, калциум, магнезиум. Исто така содржи многу влакна и е многу голем моќен антиоксиданс. Се вели за макдоносот дека ако сакате да сте здрави, треба секојдневно да го конзумирате. А затоа што е алфа и омега во нашата кујна, ние се разбира секаде го ставаме. Во чорба, во манџа, во супа, во салата. Го ставаме во пинџурчиња пржени, во летни манџи, значи секаде го има. Вкусот го менува и кога ќе ставите макдонос, веќе го добивате вкусот на Македонија. Низ цела Македонија го има. Инаку роден е во Мароко, а најповеќе се користи на Балканот тука и на Блискиот Исток. А исто така и во Америка, во Европа насекаде, но они користат и друг вид на макдонос. Коријандер, што се нарекува, тоа е француски макдонос. Понатаму, макдоносот исто така се суши и се прави чај од него. Можете и од свеж макдонос да направите чај, затоа што он е убиец на маснотиите. Значи здрав чај. Исто така, голем диуретик е. Значи ќе ви помогне да го извадите вишокот на течност од вашето тело. Исто така се препорачува и за сите оние кои што одат на диета, кои што се на диета, да користат чај од макдонос. Исто така се прават многу убави маски за лицето од макдонос, дава свежина, понатаму се користи во многу природни лекови, во природната медицина, а исто така е многу корисен и за сите што имаат проблеми со бубрезите и така натаму го намалува крвниот притисок. Значи многу имаме позитивни особини за нашето здравје. Затоа користете и јадете макдонос. А токму оваа рецепта ќе ви ја препорачам во текот на постите, за да си направите една манџа шкето со макдонос и печурки. Значи шкето, постно шкето со печурки. За оваа манџа за четворица да јадат, ќе ви бидат потребни 7 до 8 китки макдонос. Од прилика е 1 китка и половина за една чинија. Ситно сечкан, значи со се дршки, овие седеа околу половина час во вода и малку сода бикарбона. Ги измивме неколку пати и сега се подготвени за готвење. 2 главици ситно сечкан кромит. Но пред да продолжам да зборувам, мислам дека е попаметно да си ставам масло околу 1 децилитар во тавчето кое што ми е загреано и да го ставам кромидот да се пржи. Значи ситно сечкани 2 главици кромит. Ете така, понатаму. Тој емки си се пржи
а јас ќе ви кажувам што ми е друго потребно. Сега ќе пушти вода, ќе намала малку, 10 печурки, отприлика, ако ви се поголеми, може и 7 и 8 печурки, 3 чешниња лукче, 5 до 6 модри сливи, 100 мл томатно пире. Пире значи од домати. Или пак ставете салца. А јас сакам да ставам пире од домати заради тоа што ми е погусто, а манџата е посна, нели? Нема што да ја згусне и затоа ми е поубаво кога ќе го ставам доматното пире. Понатаму 1 морков, 3 сол, 1 супена лажица брашно, не многу полна, црвен пипер, затоа што ќе правиме запршка, 1 кафено лажиче, сол по потреба, буковец, бибер по потреба и по вкус и малку мешан сув зеленчук, вода по потреба и масло по потреба. Еве сега, додека си се пржи, значи кромидот треба да биде многу добро испржен. Зошто? Заради тоа што кога ќе го ставиме макдоносот, само 10 до 15 минути варим манџата. На макдоносот толку и му треба. Во меѓувреме ќе го нарендам морковот. И ќе го ставам кај кромидот да се пржат заедно. Овој машала голем морков е, ќе заменува дури и 2. Но ако неки има повеќе морков, ќе го дорендам и другото, да го ставам сега и ова да си пушти од својот сопствен сок. Така. А потоа кога веќе ќе бидат испржени, ќе почнам да ги редам зачините. Така. Напотиво кога нека си се пржи. И колку се менува вкусот во посната манџа кога ќе додадеме 5-6 модри сливи. Тоа е нешто прекрасно. Одлично. Еве и остатокот од морковот ќе го додадам. Така. Сега промешувам. Нема да додадам масленци ако треба, затоа што после ќе додадам масло во запршката. Значи треба многу убаво да се испржи ова, за да не летаат онака како партали, знаете, во манџата, него убаво да се скипне кромидот. Со морковчето заедно. Сега ќе ги насечкам печурките. Значи тие ќе ни го заменат месото, за да имаме протеин во манџата, а и ќе му дадат и посебно убав вкус. Ќе биде киселко од присуството на доматот, а модрата слива која ќе се стави, таа па ќе му даде и сладуња вкус. Не е помодарство кога велиме дека се ставаат суви модри сливи, затоа што нашите жени ги сушеле модрите сливи затоа што имале многу големи овоштарници и редовно
ја употребувале модрата слива. И во манџи, и во тави. И посебно со месо, кога готвеле многу манџи. Дури и риба правеле со модра слива. Така, еве си пушта сок. Добро. Сега ќе ги ставам и печурките да се пршат. Уште 3 печурчиња ми остана. Можете и да ги изрендате исто така печурките, па да ви дојдат како налик на мелено месо. Но јас сакам вака, затоа што баш кога ќе земам во чинијата, да ја јадам манџат, сакам да осетам печурката. Добре. Сега ги додавам и останатите. Сега ќе си пуштат водичка и печурките. Можам да ставам сега сол за да пуштат уште повеќе од водата. Половина кафено лажиче доволно е. Така. Сега ќе додадам и малку буковец тука. Исто половина кафено лажиче. Ќе ставам сега бибер. Исто на врвот на кафеното лажиче. Така, и малку мешан сув зеленчук. Исто така и лукот и модрата слива ќе ги додадам овде. Лукот ќе го додадам пред самиот крај, кога ќе биде зајрето готово. Сега ќе почнам да ги сечкам китките Макдонос. Значи, не треба да чистите и лист посебно и така натаму, велам со се дршките. Овие што ми остана, нив ќе ги искористам да направам чај. Сите ќе ги ставам во врела вода да повријат малку и ќе си направам чај и ќе си пијам наместо вода, од чајот ќе пијам. Сега ќе го насечкам и лукчето, малку.
Мислам дека 3 чешниња се доволни. Сега ќе мора малку да пробам да видам до каде е кромидот. Но мислам дека си е таман заради тоа што он после ќе се вари во водата. Пред да го додадам макдоносот. Путер, само ова да го јадеш. Ау, колку е вкусно. Сега го додавам лукчето. И тоа малку да се пропржи и толку. Ќе оди во вода после. Ајде така. Шкетото си бара така, баш да си мириса на лукче, но претходно малку да се запржи. Доволно му е. Сега ќе го потргнам настрана и ќе го ставам тенџерето со вода да зоврие водата. Ете така. Во меѓувреме јас ќе го сечкам макдоносот. Да не ги заборавиме модрите сливи. Да ги ставам тука. Така. Само малку, значи да му даде така една блага жичка. Ке внимавате со водата, за да не ставите премногу вода, затоа што па ќе биде многу течно. Значи, нека си има водичка, но да дојде како, баш како манџичка така. Малку и погуста, а да биде таман за сркање. Мешам. Сега ќе ометне и ќе се развари сливата во водата и ќе биде таман.
Добро. Сега ќе додадам пирето од домати во водата. Ќе промешам. И кога ќе почне да врие, целото зајре ќе го префрлам овде. Прајре се. Таму е како врие, а не го чепкам. Еве веќе врие водата со пирето од домати. Сега зајрето ќе го ставам тука. Сега ќе промешам добро. Ќе ја додадам триената сол и ќе видам откако ќе го ставам после Макдоносот, што друго ќе му треба дополнително да му става. Едно кафено лажиче ќе си сака ова. Одма е друга приказната. Прекрасно, нека си вари. Така. Гледате како е ова згуснато. Сега да пробам само да видам дали треба уште сол. Можеби ќе треба, но откако ќе го додадам Макдоносот, потоа ќе проценам. Сега можеби ќе видам грешка. Ајде и ова да го досечкам и како ќе завршам со него, таман ќе му биде доволно на зајрето во тенџерето и ќе го додадам и Макдоносот. Што убаво си врие. Ајде сега да го додадеме. Така. Прво додадов половина литар вода, но ќе треба уште да додадам. Си земав уште половина литар. Јас ви кажав, нели, вода по потреба, но ориентационо да знаете како се движи. Па може би 7,5 децилитри или 8 децилитри ќе отидат. Да, токму толку. Да. Еве отприлика да видите колку треба да биде густа. Уште ова да го додадам малку Макдоновче што ми остана. Така. Овако додавам. Прекрасно ќе биде, прекрасно. Така. Еве ја густината која што е потребна за шкето манџата. Така. Сега ова треба да си вари 10 до 15 минути. Откако ќе помина тие 15 минути, ќе ја направам лесната запршка и ќе ја попарам манџата. И ќе видам што друго ќе треба, ќе додадам.
нешто убаво си искрчка на бабрја и сувите модри сливи. Па каков еден убав мирис. Нешто фантастично. Така сега ќе го одложам настрана. Сега ќе си го подготвам тавчето за запршката. Значи одиме малку масленце и сега да ви кажам за сите оние што не се љубители на белото брашно, во оваа запршка можете да ставите пченкарно брашно и ќе биде значи комплет манџава без глутен. Сега е тоа нели модерно. Но и нашите знаеле да се хранат и тогаш кога немале вакво брашно ставале пченкарно брашно. Ете така, јас малку ќе бидам скршава со брашното, малку помалку ќе ставам него што треба. Еве гледате колку. Така. Само всушност запршката се става малку да ја згусне манџата, но најповеќе за мирисот, македонскиот мирис да ја добие манџата. Само да ја смени бојата, да добиеме боја медова, убава, така, жолта боја, темно жолта на старо злато, тогаш значи е готова. Ке си подготвам едно лажиче за црвениот пипер. Еве почна да ја менува бојата. Ставам малку црвен буковец, црвен пипер буковец, за малку да мириса баш на она везено пиперче. Еве готово е. Сега го тргам настрана, земам од црвениот пипер. Ете нашата манџичка си е готова, вкусно, здраво, полно со витамини. Ете така, на здравје нека ни е. Сега додека таа си прокрчка едно 5 минути, јас ќе ја поставам трпезата. Ништо не треба да ја додадам. Прекрасна. Ете така. Исклучувам, се гледаме на трпезата со вас. Мераци, сега ќе си ручаме шкето, посно шкето. Погледнете каква манџа. Па не да е навистина, е само за сликање. Погледнете, мераци, леле, убавина. И барем знам дека здраво ќе јадам. Ја искомбиниравме оваа манџа со свежа салата, зелка, морков, цвекло, пиперки печени, залучени, лути, благи, ајварче, лутеничка, макало со прас, по некое маслинче и ништо без добро, топло, домашно лепче, токму овде што го прават. Леле. Неверојатно убав вкус. Значи, да јадете и да внесете и протеини и се што е потребно, без грижа на совест. И да ви кажам, немам грижа на совест ни од лепчето. Сега ќе си земам и малку од ова, пиперче за мерак.
одлично оди пиперчето. Мераци. Сега, не знам што ми е поубаво. Кој вкус ми е поубав? Значи, ова е богатство, еден букет на вкусови. Прекрасно нешто. Драги мои, направете ова манџичка шкето, уживајте во незиниот вкус. Навистина, ова е потсетување на нашата традиционална кујна, ова манџа од памти века. Но порано, кога немале, да кажеме, печурка или било што, се ставале и сливи џанки внатре. И модри сливи и сливи џанки, како може. Значи, од прекрасно овоше да се искомбинира со ваква манџа, шкето манџа. Драги гледачи, ве поздравувам до следната емисија Вкусот на традицијата со мислата на денот. Не се кајам толку за грешките што сум ги направила во мојот живот. Не сум знаела, сум погрешила. Но се кајам за сите добрини што сум ги направила за луѓето кои што не го заслужиле тоа, а свесно сум ги направила. Се гледаме следната емисија во истото време. Довидување, до тогаш здрави и живи.